Депонијата на Буково и ова лето ги гуши граѓаните од југозападот. Пожарот за кој надлежните служби се сомневаат дека е подметнат е изгасен, но чадот е се уште присутен, а неподносливата миризба се чувствува веќе два дена и во Охрид и во Ресен, особено наутро и навечер. Од охридски комуналец информираат дека депонијата е третирана со алги и земја, со цел задушување на пожарот, а чадот очекуваат целосно да го снема следните денови. Подметнати биле не еден, туку два пожари на истата локација во рокот три дена. Во саботата на 29 јули во попладневните часови од страна на непознато лице е подметнат пожар на депонијата Буково. Истиот ден пожарот беше стабилизиран и изолиран. Два дена подоцна, на 31.7. беше подметнат друг пожар на сосема друга страна од депонијата Буково. И за двата случаи е поднесена пријава до СВР Охрид од наша страна за подметнат пожар од непознат сторител, велат од ДЈП комуналец. Градоначалникот Пецаков информира дека во тек се бирократските процедури околу проектот за изградба на регионалната депонија во Новаци, каде отпадот од Буково ќе биде депониран, а депонијата конечно затворена. Очекува до почетокот на следната година да се формира регионалното јавно предпријатие, со што ќе започне и изградбата на претоварните станици. Веќе во текот на вчерашниот ден беа тука присутни од Министерството за животна средина, го разгледуваа местото каде што би била претоварната станица за ѓубрето кое што ќе се носи во регионалната депонија. Така да, ако се оди како што треба, затоа што имаше некој најави предходно, ама некако се одложи, имаше и општина Новаци побарување за обиколница, имаше одредени средства потребни за ребаланс, па ајде да кажам се да тоа заврши, па бирократски, односно папиролошки со одлуки на Совет, нека на почеток на 2024 би требало да ја завршиме се та работа околу формирање на регионално јавно предпријатие депонија, а понатаму и би започнала и изградбата на претоварните станици, а со тоа и престанок на функционирање на постојачката депонија во Буково, која што дефинитивно секоја година создаат проблеми и главоболки, ама тоа е. УНЕСКО уште во 2017 година бараше до декември 2020 депонијата на Буково да биде затворена и санирана. Тоа не беше сторено делумно поради немање локација за регионална депонија. УНЕСКО, а и екологистите, со години наназад алармираат дека депонијата во Буково е со висок ризик за животната средина.